Добро, давајте мајта ново видео. Денес, како што гледате во ова видео, ќе снимам се што е жолто, така да одев некаде, заборав што не зедов банана, значи пред ја пазарев, значи зедов газоза, лимони, значи во ова чаша ќе пијам газоза, шеќер, значи кој јаде лимон, нормално дека треба да јаде и шеќер, а претурано шеќер јадам. А вие останете до крај на видеото, ова е поразлично од секој друго видео што снимав претходно, така да останете до крај на видеото, мислам дека ќе ви се допадне, затоа го правам ова видео, вакви челенџи, малце се збунав, не знам што зборам. Како и секогаш, мислам дека ќе ви се допадне, ако не ви се допадне, обавезно не мора да гледате видеото, али може да ми субскрајбнете или да лајкнете тие што ме поддржавате и што го гледате, и да не должам многу, ќе видите што се дешава во ова видео. Значи сега почнувам, не знам колку точно ќе трае, 4 дена немам изваено видео, тоа го заборавив во почетокот на најавата на ова видео да го кажам, али нема гајле што е тука, значи прво ќе сечам лимон, не, прво газозата, малце е топла, а на ова време плюс 35, 40, треба ладна камена да биде, газоза немам пиено скоро една година, значи најчесто пијам, додуше паќите сум на густите за разлика од газираните, ама мораше ово, имаше уште една жолта сок, ама не знам како се викаше, вие ја памтите сигурно некој што ја пие, знам дека нема, не е само газозата жолта, еве се претерав, малце, нема гајле, чекај. Прекин, значи има малце тука куче во позадина, може да се слуша, али нема гајле, не можам ништо да превзем, затоа ќе зборам погласно, за да ме слушате. Ете, затуривме, тамане. Престани, не, туку цреке. И сега одиме со првиот лимон, значи мора овие двата лимони да ги зедам, значи нема, ова е само ќе го земам, овој не, значи обавезно и шеќер обавезно, значи шеќер, ако лимон, ако не јадам без шеќер, џабе. Киселини фул ќе ме манат. О, ако ме мане, ова е уште еднаш или не? Чекај се. Ете го секов. И готово, значи, еве ги лимоните, значи се е тип-топ, шеќер фул маната. Да направиме реклама на газоза, веќе се видете на Прилепчане. Значи се почнувам, се мора лимоните, значи рачунам ова, се што гледате треба се да го исцам, сокот не е битен, ама лимони, зашто се многу кисели, ретко познавам луѓе што толку лимон јадат, а јас многу јадам, са овие коските, не знам, некој вика дека се здрави, а некој вика дека не се, ама јас коски не јадам. Дали било во лимон, во лубеница, во диња или во што и да е, не јадам и прекини да лајш тука. И така, започнуваме. Попизем кога. Значи, овде има седум. Значи, седум има лимон, што треба да ги изедам сите. Повеќе шеќер се трудам. Хе. Шеќер фул. Одиме се со вториот. Еве го. Да. Овој е поголем. Дроп. Ненормално кисело ова е. Ненормално. Мора сок да ставам. Па, ова во уста не сакам да чуе топло толку, жеми се. Јас во фрижидери чува тоа, веќе фрижидери да не гасне. Попара. Ќе да го исцедиме ова. Значи има фер да се исцеди, не може. Многу кисело, ненормално е. Ака барем поубаво да го смешаме со шеќери да вали. Е, салфетки не си зедов. Прост човек. Катастрофа. Бега, бе, доста. Леле, многу да, имате куќа, многу да се, да чудо нешто. Страшна работа. Ајде, цел тука. Па. Чудо невидено, жи ми се. Значи, момент. Значи, почнуваме само кај што застанат, значи, сега гледај колку те летне. Сега каква што е? Небитно, значи, да налетне. Вака ќе теме. Мајко. Тука, значи, почнуваме со втора линија. Бегај! Досаден пес. Замерак. Па. Кај почна вакви да правам да се земат белјата? Генерален микрофон. Чена. Мора да го сценам. Извинувам, мора. Претерано. Така. Па бубачки ме лазат, пичо. Ага. Да се издушам, морам. Надам дека сите си ги земам. Макс уште една, ако земам и толку. Повеќе нема шанси. Така, за друг парем требаше банани си земам, си заборавив, будала. И толку. Во позадина, знаете, да, може да се слуша. Небитно. Го лажи куќе, за ми досадва. По. Мора шеќер, дај шеќер, шеќер. Шеќер. Еве. Ау. Ќе полам готово. Добро се направи. Е, се рачунајте, гледај што колку имам. Четири. Има на намазак. Ох, моли мале. Ох, моја. Значи го изјадовме, одиме со... Да го одбериме, бе. Ајде, ќе го земеме. Помало, што гледате, бе. Чисто малце што ќе туриме. Не сме салам, што се рашколем. Еве го. Ова последен се не можам, овие трите ќе останат сигурно. Значи не можам да се сигурам што не можам да го направам. Не знам зашто секов толку лимони, ама тоа е ум за друг пат. Бо. Мора да го сцедам. Чудо невидено колку не. Е, вака. Ова го направивме. Бега, бе, бега. Се најади тука дрими, ох, мој мајка ми. Беледаш. Ле, дропово нема шанса. И ово два ќе ги земам нешто па трите. Ништо не залак. Еве го, и толку. И устата ми изгоре, ми се не сива мајката. Па. Готово, нема животи. Значи, толку до видео, ако ви се допадна видеото, ако сакаш вакви ново видео, да не заборавите да ставите лајк и сабскрајб. Сега се извинувам што овие уште трите не ги изедов и не беше некој подобар чени, но баш ми текнува пошто сум исфарбан, ете блузата, слика, значи се е пожолто, значи се одим во комбинација, ништо не дели, освен овие што се црни, али нема гале, не се гледа толку, толку. Мислам дека ќе се да се како за овој прв пат челендж во ова лето што го правам и баш сакам вакви челенџи, сега ќе почнам и влогови, пошто се за една недела ќе заминам на умор, значи таму ќе има едно во неделата две-три видеа сигурно ги качам, ќе има и рилсови. И тоа е тоа, нема друго што да кажам, мислам дека ќе ви се допадне, тој што нема се допадне, слободно нека изеди лајна, трици, слободно нека пише во коментар, мене ми е во плюс. А ние се гледаме во наредното видео, што ќе следи на многу поразлично видео од челендж, од влогови, од интервју, значи од пренкот, све, значи ова мислам дека сите ќе ги допре, а најповеќе мислам дека Битолчане ќе ги допре, пошто многу смислив и на многу добра идеја, што мислам дека ќе ги живнам луѓето во Битола, може и од надвор од Битола да види во другите гради ова што ќе го снимам. Се гледаме.